Околу две години мируваат градежните активности на православниот храм Свето Благовештение, што започна да се гради во 2010-та на Драчевик. По делумното покривање на рамните кровни површини, сѐ уште незавршени се куполите, како и надворешноста на објектот. Според информациите од изработувачот на архитектонско-урбанистичкиот проект, најголема ставка во трошоците е набавката на бакарен лим, со кој треба да се покрие површина од околу 80 метри квадратни на куполите. Токму тоа е причина да се разгледува и друга варијанта, со која само главната купола би добила бакарен кров, а на останатите би се поставиле керамиди. Откако последен пат општината од буџетот издвои околу 840.000 денари за набавка на материјалот за покривот, натамошното комплетирање на изградбата е запрено поради недостигот од донации. Со средствата што биле обезбедени во меѓувреме е набавен украсен камен со кој се планира да се изработи фасадата. Се очекува за неколку месеци да започне поставувањето на каменот, со што барем делумно ќе се добие планираниот лик на храмот. На прашањето дали може да помогне во реализацијата на градежните работи, од локалната самоуправа рекоа дека немаат никакви ингеренции во изградбата на црквата. Жално е што сѐ уште стои во ваква состојба, не продолжува до крај, меѓутоа општината ниту може, ниту е надлежна, ниту може да се меша во вакви објекти. Тоа постои црковен одбор, ќе треба заедно со нив да се изнајдат можности и решенија за да продолжи и да се заврши како на задоволство на сите граѓани овој објект. Парцелата на која се гради новиот храм е со површина од над 5500 метри квадратни. Архитектонско-урбанистичкиот проект предвидува покрај црква да се изгради и камбанарија, а според предлог идеите што дошле од Кочанскиот соборен храм Свети Ѓорги, неопходни се и кујна и помошни простории. Инаку, камен темелникот на храмот беше поставен во октомври 2010 година, а идејата за негова изградба беше поддржана и од Брегалничката епархија. Образложението беше оти постоечкиот храм Свети Ѓорги во Кочани е претесен за православните верници од целиот град.